Уште една недела до почетокот на задолжителното носење на зимска опрема во возилата. Од 15 ноември па се до 15 март наредната година стапуваат на сила правилата за користење и носење зимска опрема во возилата, кои се предвидени во Законот за безбедност на патниот сообраќај, врз основа на кој на секој возач кој постапува спротивно на одредбите ќе му биде издаден платен налог со глоба во износ од 45 евра во денарска противвредност, односно ќе му се регистрираат 25 негативни бодови. Според постоечките законски прописи, под зимска опрема за моторни возила со најголема дозволена маса која не надминува 3500 килограми, се подразбира зимски пневматици на сите тркала со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 4 милиметри. Пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина со минимум од 4 милиметри и синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала. Зимска опрема за моторни возила со погон на четири тркала подразбира зимски пневматици на сите тркала со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 6 милиметри, пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од најмалку 4 милиметри. Синџири за снег потребно е да поседува секое возило со пневматици со летен профил и при тоа во случај кога возилото е во постојан погон, синџири за снег треба да има најмалку за задната осовина, а во случај на преклоплив погон, синџири за снег треба да има најмалку на постојано вклучената осовина. Зимска опрема за моторни возила со најголема дозволена маса која надминува 3500 килограми подразбира зимски пневматици на погонските тркала со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 6 милиметри. Пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина со минимум од 4 милиметри и синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала. Автобуси и товарни моторни возила кои поради технички причини не можат да постават синџири за снег на погонските тркала, треба да имаат зимски пневматици на погонските тркала и прирачен алат лопата. Зимски пневматици се оние пневматици кои на својата бочна страна имаат ознака МС, М+С, М и С и знак на снегулка на стилизирана планина со три врва. Во патниот сообраќај на возилата не се поставуваат пневматици со клинци. Законот предвидува дека полициски службеник ќе нареди на возач да го прекине натамошното движење на возилото ако не постапи според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Исто така, полициски службеник може да нареди на возач да го прекине натамошното движење и тогаш кога не постои сообраќаен знак за задолжително носење на зимска опрема, ако зимските услови на патот не овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, односно полицискиот службеник може да му нареди на возач задолжително да ја постави на возилото зимската опрема. Останува на возачите во наредните 7 дена да се приспособат на овие услови кои се важни за нивната и безбедноста на сите учесници во сообраќајот.